Добро, не е копирајт. Тамнејл се степавме со Никикс. Кликбейт. Тоа го ставам нас. Поздрав до кикстерите, до сите кикстери. Во денешно видео тука со мене е газдата на Никсикс фамилијата. Денеска ќе правиме кој повеќе ќе лажит. Кликбейт. Кој повеќе ќе лажит? Јас сигурно. Јас лаж го бев во основа, ама ајде. Тебе општо ти е, брат, за лажењето. Ти редовно си лажиш. Секој видео лага ти е тебе. Ајде, кој ќе лажи прв? Ајде, ајде, ти лажи прв. Ајде, лист, камен, ножици, победникот лажи прв. Ајде. Ајде, до три. До еден. Ајде. Лист, камен, ножици. Е, па јас, брат, ќе ти кажам тебе дека јас во претходниот живот бев куче. Јас ќе ти кажам дека се шприцав сабајле со овој. Шприц. Јас ќе ти кажам дека имам супер моќ да бидам како Флеш. Јас, брат, имам дома камера 700D. Најнова, Canon. Тоа не е лага, брат, тоа е фантазија. Не, брат, не. Лажам сега. Јас, брат, тебе ти кажам дека те видов во зоолошка. Дека те видов во зоолошка. Јас, брат, памен бев на школа, во основно, со петки, брат. Од прво, значи, до девето. Јас, брат, тебе ќе ти кажам, молим, ви го знаете да лажите. Јас тебе ќе ти кажам дека... Вака, ај, 10 секунди имаме најмногу да смислиме оно, за лажење. Океј, се мене правилата, имаме 10 секунди за да смислиме лага. Да, ајде. Значи, ако не смислиш за 10 секунди лага, губиш. Сега, значи, тоа одолговлекува, јас не сум толку писмен. За смисли некоја лажовчина. Да, значи, 10 секунди за да смислиш лага. Ти ќе броиш таму. Некој тајмер на да стукува тебе. Ќе помине времето, само правиш. Ајде, ти си следно лажиш сега. Не, ти си, Ајде, а што? Не гаља. Ајде, почни да броиш. Јас тебе, брат, ќе ти кажам дека завршив, дека докторирав на факултетот за туризам. Јас ќе ти кажам дека дома имам две поршина. Брат, требаше од него одново да почнеш. Ама нема врска, брат, пошо... Стај тајмер, бе, стај телефон, мери. Не, брат, зашо не го смислив сега? Добро, не е копирајт. Тамнејл се степавме со Никикс. Кликбейт. Тоа го ставам нас. Се степавме за Ајде. И ја, окей. Лажам, го лажам наслов на видео, лажам дека се степавме, лажам во видео. Ајде, почни. Јас тебе, брат, ќе ти излажам дека сум писмен. Е, па не си. Колку секунди имам уште? А, шест. Помина времето. Не, шест. Јас ќе ти кажам дека дома имам полно женски. 1-0 за мене. Next. Јас Ама јас го кажам. Не го кажа, брат, веќе не го беше зборот завршено. Добро. До три играме? Колку стресот трае? Тро. Ајде, ајде, до три. Почна. Јас тебе, бато мој, ќе ти кажам. Ако си 2-0, 1-0 сум сега. Абе, не, ако си 2-0 нема што да играме до три сега. Е, па ајде до четири, значи. Играме до четири. Почна. Не, играме до четири. Јас тебе, бато мој, ќе ти кажам дека јас ја изградив оваа зграда. Косто. Јас ќе, не само тебе, и на овие што гледаат, ќе ти кажам дека, ќе ви кажам дека се знам со джипи. Јас тоа ќе ви излажам вас дека PewDiePie после видеото, после поддршката, значи 5000 пати кај широко PewDiePie, PewDiePie после тоа видео доби 1 милион субскрајбери. 10. Не, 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 фак. Ајде, ти си. Јас сум сам. Да. Јас ќе ви кажам и ќе ти кажам дека Ќе ви кажам и ќе ти кажам. Па тоа не е лага, вистина. 3-1. Уствари. 2-1. 2-1. 3 секунди имаш, уште 4, ајде. Па чекај. Ајде, почнав сега. Или ти, та се пукам. Јас тебе, брат, ќе ти излажам дека јас го ограбив Путин. Јас ќе ти кажам и ќе ви кажам дека возам BMW M5. Јас тебе, брат, ќе ти кажам дека јас сум пра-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 правнук на крали Марко. Јас ќе ви кажам дека имам дома палата. Имам дома. Јас ќе ви излажам дека дома имам BMW X6. Јас дома имам Аеросмит. Ај, сега. Јас ќе те излажам дека ова назад е Порше. со 10 брзи. Нема за мене никакви. Ајде, ајде. Јас ќе ви кажам дека ги изгради згради. Јас ќе ви кажам дека јас ги засадив сите дрва и така никна и Никикс. Јас ќе ви кажам дека живеев и пред овај живот. Поминеа, брат. Ама добро, Тоа, 3, 3, 1. 3, 3, 1, је. Јас тебе ќе ти кажам дека јас да направам вака, светов ќе запре време. Ај направи. А, овие гледаш запре камион. Јас ќе ви кажам дека цела населба ја направив јас. Јас ќе ви кажам дека дома ми имам женска. Не знам, брат, не ми текнува. GG. О! 4-1. 4-1, победа! Сега, ама чекај, не кажавме. Изгубникот добива предизвик. А, не. Ајде, добро, ајде. Ви тегнеме еден предизвик. Ама некој, она, солиден, да немаме сега. Солиден предизвик, не мора ни денеска да го направиш. Ќе дојде време тоа ќе го направиш. Добре. За 1000 субскрајбери, специјално на твоето каналче, името ќе го смениш на еден месец од Ник Икс во Ник Икс. Ау, пичку матере. Многу еден месец. Една недела е таман. Не може да те еден месец ќе ти стои на 1000 субскрајбери, еден месец така ќе ти стои. Брат, многу е. Нема сега, не, нема јас да се сожалувам. Добро. Нема жалење овде. Не, не ти се Ама ако стигнам до 1000. После ова видео. Да му субскрајбите до 1000, после видео со Кристијан. Сигурно. 2000 ќе крене. Така да, очекувајте Ник Икс кога ќе крене 1000 субскрајбери да Ник Икс. Да му стави каналот Ник Икс и да ми се субскрајбите на каналов и него дојте да му се субскрајбите на каналов, дека станет во 6 сабајле за да снимат видео. Јас во 5 снимам, затоа мене два пати да ми се субскрајбите. Се надевам дека уживавте во видео, ако уживавте, оставете лајк, ако не дислајк, ама нема шанса да има дислајк. Ако сакате видео со Ник Икс видео, нека оставите 125 лајка. Пак. Многу си славен. Да. И така. Се гледаме со следно видео многу наскоро. Чао.